Вечер во Националната галерија на Македонија, објект Чиф Теамам, ќе може да ја проследиме изложбата Свадбен пат на младата уметничка Кристина Пулейкова. Добро вечер, Кристина. Добро вечер. Кои се очекувањата од твојата вечерашна изложба? Па се надевам дека доволно луѓе ќе дојдат да ја видат изложбата и дека ќе уживаат во тоа што сме поставиле денеска, и секако изложбата ќе трае до 10 јануари и се надевам дека особено младата публика ќе ужива во новите технологии, како и во приказната која што ја нуди оваа изложба. Може ли накратко да објасниме што поточно се работи во неколку збора? Па се работи за животот на европската јагула, од која што охридската јагула е една од тие јагули кои што фактички доаѓаат од едно исто место, тоа е од Саргаското море. И татената изложба го следи патот на јагулата која што доаѓа кај нас во Охридското езеро, наспроти таа која што одлучува својот живот да го помине во реката Темза во Лондон. И целата приказна е за тоа како фактички јагулата која што живе во Охридското езеро не може да успее да го создаде, фактички да ја оствари својата миграција назад, како останатите јагули од Европа. И исто така, мојата идеја е да кажам дека да ја прикажам универзалната приказна за овие животни наспроти универзалната природа на нас како луѓе, и да кажам дека фактички сите сме ние исти поглед на нашите патувања и тежнења кон нешто подобро. По долго време живееш вон Македонија, добар дел од своето образование нели го реализираше вон Македонија. Како е низ призмата на македонец кој живее во странство, како ги гледаш промените во Македонија, дали на подобро или на полошо, и дали барем со тек на време се подобруваме или се уште тапкаме во место? Како да ви кажам, секој пат кога ќе дојдам тука, зборам со моите другари кои што заедно завршивме во средно уметничко, и без разлика кој каде живееме, сите гледаме исти работи, сите гледаме исти референции, сите гледаме исти, не знам, многу слични нешта не инспирираат. И не мислам дека географската позиција прави разлика, затоа што во денешно време, кај што се е достапно онлайн, нема проблеми за достигнување на тоа што се сака, и во поглед на истражување, во поглед на изведба. Затоа што многу работи од оваа изложба се open source, и многу од кодовите и многу од технологијата која што јас ја користам во мојата работа е open source. Така да се е достапно, се е тука, и не мислам дека тапкаме во место, затоа што има на сите страни има луѓе кои што се инспирирани, и не мислам дека таа разлика на вистина не се осеќа разлика. Тоа ви кажам. Чинам дека последен пат изложуваше во Македонија пред 3 години, ако не грешам. Да. Така? Како е таа призма, како гледаш на нештата, на тоа последно искуство пред 3 години и ова сега? Па, мислам дека јас имам малку повеќе искуство и дека малку повеќе се разбирам во тоа како да изведам некаква продукција. Двете искуства, сами по себе, двете се извонредни искуства. Не можам да ги делам едно према друго. Секако таа во современа уметност изложба ми беше првата поголема изложба во Македонија, јас бев многу горда на неја. Но секако ова е, не знам, ова е некоја нова фаза, да речеме, од мојата пракса. Колку мислиш дека македонските уметници ги има вон Македонија? Дали се успешни, дали од некаква перспектива на некое време, да кажеме за неколку години или за 10 години, ќе можеме да се пофалиме дека има македонци, мултимедијални уметници, класични или било какви, кои се некаков меѓународен репер, некаков меѓународен фактор? Па, секако дека постојат уметници кои што се надвор етаблирани, кои што творат надвор од Македонија, кои што исто така меѓународно се познати. Например, еве како уметничката Нада Прља или пак Елпида Хаджи Василева. Секако има и многу, не знам, многу други имења кои што сега во моментов не ми доаѓаат.
македонските уметници и секако би рекла уметниците од Балканот се многу интересни и дека мислам дека светот се повеќе се врти на кај овие простори во Европа за да погледне каква е уметноста тука и мислам дека се поинтересни овие простори стануваат за глобалната уметничка сцена. Ти благодарам за ова кратко и конкретно, но со исцрпни одговори и интервју. Се надевам дека вечерва ќе уживам и во наредните 20-тина дена и дека ќе бидеш интересна за публиката. Надавам, и повторно, да, и те гледаме повторно во некоја наредна прилика тука во Скопје. Важи, фала многу. Поздрави, секој добро.